Македонската просечна плата и понатаму е најниска во регионот, велат последните истражувања на Unicredit. Сега таа е околу 350 евра и не сместува на самото дно. Пониска просечна плата имаат само украинците. Според истото истражување, просечните плати за 2014-та, кои во суштина се одраз на економиите, изгледаат вака. Словенија 1554 евра, Хрватска 1050, Босна и Херцеговина 675, Србија 426, Бугарија 420, Македонија 350 и Украина 292 евра. Зошто Македонија е на самото дно по најважниот основ? Причините зашто имаме толку ниска просечна плата сигурно треба да се бараат во толку спомнуваната деиндустриализација, каде што таа лон работа или работата каде што додадената вредност е многу мала, ќе мора да се замени со индустријски капацитети каде што ќе имаме висока додадена вредност, кои што сами по себе ќе влечат по високи плати во самиот сектор, приватен сектор. Ниските просечни плати се слика за животниот стандард, кој сепак со просекот не се мери. Платите се слаби многу. Што да се млади, некои деца имат ова, земе 12.000, не е тоа пари. 10, 11, 12, 200 евра. Тоа е многу мала пара. Зошто разликата помеѓу просекот и најниската плата е толку голема? Да речеме компаниите кои што даваат услужна дејност, банките, телекомуникацијските компании сами по себе го дигаат просекот и затоа не е својствено затоа што поголем дел од остатокот кој што работи во приватниот сектор го има, има помалите плати, многу пониски, за разлика од оние компании кои што имаат повисоки профити, имаат тоа се мал број на компании, меѓутоа просекот значајно го дигаат. Уште колку долго ќе бидеме на дното и ќе гледаме во тугите раце е неизвестно, но се започнува и завршува со економијата.